И покрај пандемијата успеавме да реализираме голем проект за булеварот Илинденска, а во тек е изградба на уште еден булевар. Иако во пандемија ние првпат во нашиот град воведовме јавен превоз, се изгради уште едно ново училиште, се реконструираа патишта. Успеавме да отвориме центри за ран детски развој во сите села. Ја прогласивме Шар планина за национален парк. За овој град треба да работиме сите, затоа што тоа е наш град. Локалните избори се многу важни за секојдневниот живот на нашите граѓани и на овие избори тетовчани несомнено ќе го кажат својот збор на 17 октомври. Ќе гласаат за кандидатката за градоначалник на Тетово, Теута Арифи, и листата на советници предводени од Блерим Османи. Бидејќи Теута и Блерим се ДУИ, додека ДУИ е политичка партија која 20 години успеа да ја промени политичката конфигурација на нашата земја. ДУИ за 20 години успеа да ги обезбеди правата на албанците со измена на уставот на нашата земја. И кога сите овие придобивки се постигнати за нашите граѓани, ние продолжуваме понатаму, ангажирајќи се уште посилно со концентрирање на целата наша енергија на градење на иднината. Време е да се посветиме уште повеќе, да го направиме нашиот град почист, да го направиме нашето Тетово позелено, да го направиме уште подобро место за живеење.